Почитувани представници на медиумите, драги делчевчани, градоначалникот Горан Трајковски не може да го одржува тоа што некој пред него го изградил. Ова зад мене е велосипедско-пешачката патека од Делчево до село Звегор. Оваа патека голем број делчевчани во минатото ја користеа за пешачење, трчање и велосипедизам, особено во попладневните часови. Оваа улична канделабра до мене, како и останатите канделабри долж патеката, во едни понормални времења служеа за осветлување. Го повикувам градоначалникот Горан Трајковски да соопшти јавно зашто служат денес овие канделабри. Функционалноста на оваа линија од уличното осветлување е дополнително потребна за жителите на село Звегор со постојан безбеден пешачки, т.е. велосипедски пристап до Делчево. Денес, како и подолг период наназад, оваа линија на улични светилки не работи заради неспособноста на локалните власти да управуваат со електричната линија долж патеката која некој пред нив ја има изградена. Ова зад мене се прегорените светилки во паркот, изграден и функционален во едно посрекно време. А сега обвиен во мрак на цели делници и оскудна светлина во поголемиот дел. Почитуван градоначалник, господине Горан Трајковски, вратете им ја светлината на делчевчани. Ви благодарам.